Ајде, пчињанчиња, може! Ова е шести меморијален турнир. Досега сите, петте досега што ги правевме беа од помали размери, на кои учествуваа осум до четири, осум екипи. Ова е прв пат да имаме 18 екипи. Имаме голема парична награда, мислам дека е голема барем за овдека, за кај нас што се случува. Одлична организација, луѓето се презадоволни овдека, сами иницијативно успеавме да допринесеме да го светлиме игралиштето овдека. За турнирот имавме помош од спонзори. Очекуваме многу публика затоа што во Кумановско нема, мислам дека нема вака голем турнир со парична награда и мислам дека ќе биде успешен, финалето ќе се игра наредната сабота. Имаме пет екипи од Скопје и другите се од Куманово и има пет екипи од тука од село Пчиње. Покрај местното население, училиштето секогаш излегува во пресрет на желбите на луѓето и убаво е ова прекрасно игралиште да биде искористено, затоа што во руралните средини училиштата се центар на култура, на забава, на сите случки кои се поврзани со настаните како што е овој. И самата вашата камера може да забележи дека има многу посетители и луѓето се расположени, задоволни, имаат каде да излезат, да се релаксират. Ова е прво спортско место после многу години, до сега немало вакво нешто. И младите се едноставно презадоволни, затоа што до сега и немале каде да спортуваат, да си ги покажат своите способности. Сега се среќни што имаат многу мултифункционално е игралиштето, играат разни спортски игри. И ова е прво нешто што го организирале вака на големо. Мислам дека ќе биде пример за околните места.